Поздрав од кафе бар Јард, продолжуваме со емисија за Куманово. Денеска наши ваш гости е Момчило Божиновски Монто. Монто, здраво живо, како си? Добро, одлично. За овие години. Доста интересни работи може да се чуе од тебе, затоа ти што си прошол многу работи у живот, да. Памтиш пуно детали од богата историја на град Куманово. Али еве, у почеток, обичаено да ни кажеш твој пут у детство, односно ти си дете од Карап Мало. Да. Где си роден, тачно? Роден сум у Карап Мало, од Супер Фурњу, едно 200 метра лево, туј е. Туј е, 37 година. Татко ми е кондурџија, вие, мајка ми шиеше, она, шрајберка речиси. Три браќа, една сестра. Како можеш да опишеш, еве, твое детство? Ти памтиш многу убави работи од Карап Мало. Да. Играње, дружење. Да. Било доста и интересантно тој период, да, според твои некои кажувања. Биле смо, овој, добри другари. Тој се биле Франц, близнаци двојца, ја, Муљо, Карап, тај круг на деца, тај детствен круг. После 53 година отиде у занат, у Димче Ребису. Требаше да учу у Рогашко Слатино, у Рогашко Слатино требаше учу техничку школа стакларску. Отвара се у Скопје стакларска школа, ми фабрика, а ја, овај, мајка ми не ме прати тамо и ја отиде у Димче Рибицу да работам као чирак 53 година. Али како дете, ваша мајка и ваш татко се многу трудиле да ве изведем на пут, што вика, Кумановци, да. И детство е било доста тешко. Не е имало за јадење што сакаш и, да, колку сакаш, да, него во ограничени рамки е било, да, се. Да. Па татко ми кондурџија после остави, отиде у земјоделску школа да работи, а мајка ми у Монопол е работала, работала и у земјоделску школа у Баш. У Баш. И брат ми се ожени најстар, отиде он у Загреб учи, Душко. Учи графичку школу, 49 година, сестра ми се даде, друг брат ми Ваце у Скопје војну школу механичара, сам дома остана. Сам. И како е било детство, па да ми објасниш малку поубави детали, што сте играле како деца, соде? Ко деца соде, летушке, апаши, џандари, што вика постаро, кривомерицу, све, димири тие. По башче смо ишле. Цело сте биле надвор? По реку. Цело надвор сте биле? Да, по реку. Све надвор, све надвор. Само за спање дома. Цел ден на сокак. Сабајле, још слнце не е огрејало, ми веќе се собирамо туја и Где сте играле у Карап Мало? Тоа е улица што е била. Да. У Францов двор и пред нас ту имаше едно мало место, мало место, можеби 5 на 5, празно место, и ту шутира смо топку у ѕд. Некад префрлимо го топку преку ѕд, тај гумена топка. Тај жена сава, више, сава наш фудбал. Не, ова е наша на Ѓоцета, татко му го купи, вика, за роѓендан. Не ни го даде, па други. Партаљивка топка, од свињу тупан, тие работи не смо имале. Може ли спомнеш некои твои другари од детство што ги памтиш, кои си играја од најмали години? Од најмали години Франц, Пинц, Пинц, он у Канаду 65 години, у Канаду. Пребега преку границу тамо. Добро. Франц исто. Арап, Ѓоко Арап, Муљок, два близнака. Ја, Рце, што га вика смо, Велјановски Живко, Лбе, тие смо биле една група. Љубише Лбе. Да. Љубише Лбе. Љубише, да, Љубе. И меша смо се со овие од циганско мало. Јове, Бане Сирење, брат му Моме, Диме Јарац, група бемо туја, игра смо си и у црквен двор, у црквен двор, само у цркву. Туја. Добро, тоа не е било многу големо. Карап Мало, тоа е улица од Фурњу надоле, туја, да, и малку, да, вамо десно. Да, да. Колку деца сте биле? Многу ли? Биле смо едно 15 деца, се сетам. Да. И голуби се многу традиција има дека. Голуби како не, сви смо чувале. Јас сум како дете чуваја, туја чуваја Тесник, туја чуваја овие Срчија, Јоле овие. после чуваше Младен еден. Голубари имаше пуно, пуно голубари. Еве да покажеме за почеток на наши гледачи едну интересантну слику, ти кад си бија мал. Ова е Пелнице манастир, 54-та година. Бија си доста слаб, Монто. Беше слаб како од афрички земји, беше 48 кила, одвај ме примила за у војску. Пешки смо ишле 54-та година, а 44-та година асно тамо, 54-та десетгодишница. И пешки 35 километра, се деца од мало, пешки, преку Нагоричина и у Прохопчински. Тамо сте се бањале, сигурно. Да, бањамо се ту и сликамо се и овој. Баш овој у Прохопчински на еден камен, а доле е Пчиња. Да. Имаше и тега народ, Како не, прослава десетгодишница, десетгодишница, борци, си од цело Македонија. Така е било убаво река, чисто е било. Но се. Како не? Еве, многу интересни фотографии има. Овој ќе го покажеме, овој на точек, овој си малку веќе постар. Па тек тој време е било точек. Тега е било ретко да си има точек во тоа време. Имаше и овој Спиро Точкар, а на сат колку паре кошта, дадеш му, на пример, некој динар тамо колку кошта, и еден сат га возиш низ град. Имаше еден бел точек, добар точек овој, и тој беше поскуп. Не можеш да дојдеш на ред, нега да платиш да га возиш. Али било големо задоволство да се вози точек. Е, како не, тоа е било друго средство, не имало, не имало. Еве ти може да ни кажеш, запишаја си занат, што викаш, у Димче Ребицо. Да. Што ти е било специјалност? Специјалност јас сам био у мебел. Имало е градежно, врата, прозори, машинско одделение, политирско, тој хемикали политирско, ја баш мебел кој се прави, намештај кој се прави, туј е. Туј е. И многу имало е фудбалери туј е. У само овој Димче Рибицо што се работале. Турци си беа Асан, Демчо, Вукас, Џите, Џинка, Абас, Миле Метла, Ангел. Ќе ги покажеме после тие фотографии. Да. Али да ни кажеш, еве, ти кога оди од Димче Рибицо, колку радника имаше? Мала? 200 радника беше. Мала фирма е била. Мала фирма, 200 радника е било. Као една фамилија. Директор ни беше Киро Петровски. Киро Петровски, он е 12 години био претседник на КСК Куманово. Да. На фудбал. И затоа ги запослуваа овие фудбалери. Мите работаја код нас и Томче Јанковски. Томче. Ти кој година си примен у Димче Рибицо? 53 година, чирак, 16 години. 16 години. 16 години. И работало се, имало работа пуно. Работа имало многу, како не имало работа. И за извоз и за све. За извоз не смо имале, али за Скопје смо работале, овој. На Лазово вилу со наши работале. У Водно, таму иде со они работе со по Скопје. На Лазара Кулишевского? Да, да, Лазар Кулишевски. Само сте биле, да? Да, да. Па довоѓа и он да го посетив, Димче Рибица да го посетив, овој. Па добро, реално, кога се погледне, Димче Рибица имала успешни резултати. И работале се доста квалитетно за тој период. Работале смо и на сајм. Добар намештај бил. Да, намештај на два сајма смо и, ево, у Париз и у Келн. Свако друго, ево, овој година у Келн, до година у Париз. И добивале сте награди? Да, како не, преку Македонија дрво, тоа е удружење на Македонија дрво, сви од Прилеп, Треска, Куманово. Фактички ти си меѓу први у Димче Рибицо. Меѓу први вработени си отише таму. Да. Па, како да ви кажам, тој е, шеф ми е бија на мене Миле Багламар. Па после он директор бина. Он е од чирака до директора. Да. Значи, толку е бија способен, толку имаја знаење, се од чирака до директора. Да. Педалта не бија работа. Све и строг и дисциплина. До пензија све е био у Димче Рибицо. Све е био у Димче Рибицо. Али еве да се задржимо на Димче Рибицо, па после ќе зборимо за твој живот, културно завон. Овдека имаш пуно фотографии од другари, од Кристал, од Соколано, имаш прекрасни фотографии, али еве веќе кога смо тука кај Димче Рибицо, да покажеме на наши гледачи, ово е 64-та година, работнички спортски игри, репрезентација. Да. Еве, па, ово е убава фотографија. Ќе ни го покаже камераман. Кажете ни, која е оваа екипа? Оваа екипа имаше 20 тима. Од свака фабрика е играла работнички спортски игри. И од 20 клуба финале играмо ми с подмладак на Куманово. И сак и забрава ги они кои се најбољи, јас сум исто и ја туја, у тој репрезентација. Ти си играа фудбал? Игра, игра. На која позиција си играа? Па, знае се, деветка. Центарфор? Да. Може ли кажеш кои се биле дека луѓе? Може. Туј е Бранко, Бац, Бац. Добро. Манас. Добро. Абас, Абас, овој Чедо, Чарчил, овдека, Миле, после овој у Циганско мало седеше исто, па Џулија, па овој Бранко у амбалажу работеше, па овој друг у Монопол, Драге ли му имаше и ти. Да. Па Чедо Чарчил е бие со настига универзален спортиста, он е бие и добар рукометар после. Да. Ратко Боцич га, njega викаше да игра у КСК као центархалфа, али он вика не ми се оставља рукомет. Добар и фудбалер беше. Али оно што може да биде, еве, гледам пуни трибини на стадион било. Све, тој смо играле пред игру ми, пред игру, репрезентација спортски игри и Куманово други. Доваѓа Софија. Екипа на Софија. Да, да. С КСК. Еве, во 62 година ФК Димче Ребица. Димче Ребица и една голема традиција. Да, и Шавни Цеви, тоа е заедничка слика ни е. Заедно. Ја, да. Колку е тога било развиено тоа меѓу претпријатија? Све, свака фабрика имала тим за спортски игри. Свака фабрика имала овој екипа, имала, да. Екипа. 20 екипи е било. Ми играмо у финале со Амбалажо, изгубимо така. Од Амбалажо изгубимо ми у финале. Еве, овој е на градски стадион исто. Овој Димче Ребица ли? Не, не, тоа е КСК. КСК. Ќе ти ги кажу сви по ред. Ајде ги кажеш кој е во состав. Овој е Марковиќ. Чекај. Чувени Марковиќ, да. Марковиќ. Ланк, Џемо, Симе Антиќ. Симе Антиќ. Шкурто, Гаце, Мицев, Мицев, Џинка, овој, Компир. Мирко Компир. Мирко Компир, Мите и Енвер. Чекај, тоа е најбољи тим е био. Мора да те прашам, ти памтиш многу работи фудбал од Куманово. Наш град имаја плејаду на огромни фудбалери. Еве, конкретно, стара генерација. Да. Шуте, да. Бале, Бале, памтиш ги тие? Сви ги памтам. Лепо е био на гол. Па Шуте, па Бале, Бендо, Трајче Божиновски, Мали га викаше. Добра екипа. Добра, у другу Савезну лигу, Савезну лигу у другу. А памтиш ли га тој стадион што е бие горе над пазар? Знам га, беше заграден, заграден с тарабе, с овај, и сами трибине беа од даски. И ми доваѓамо ко деца да копамо, да улегнемо. Али фудбал пада, пада и ми га зимамо фудбал и бегамо дома. Татко ми беше кондруџија и имаше тие боje, па го фарбамо, чувамо го едну неделју, едну неделју го чувамо да не дознае. И после изгорено школу играмо со други деца, мало. Тачно ли е дека на тој стадион доваѓаа Партизан све време? Доваѓаа Партизан. Јас сум го гледаја Партизан. Партизана сум го гледаја. Да, тоа е било голем празник за град. Како не? Партизан. Па после во наш Шуте бие Партизана. Шуте, да, Шуте бие. Во Партизана да игра. Партизана играе. Имаше добри фудбалери. Голема традиција. Еве, па Димче Ребица, 73 година. Да. Кои се овие играчи овдека на слику? Овој е Лале, Лале, Дине, Раде, овој Шуте, Шуте е доле, овде. Илчо, Јоцо и Лигаш Голман. И Лигаш Голман. Кој Лигаш? Вардарски регион. Тега Лигаш Голман. Моме Лигаш ли? Моме, не. Не, Моме Лигаш. Свето, Свето. Свето Лигаш, да. Свето, брат му. Е, ова е слика една од твои најстари што си ги донеа, да ни кажеш за што се работи овдека. Ово е слика, пошто брат ми е учио графичку школу у Загреб и они играја за графичара у Загреб. И тој у сами слики е. Тоа е било добра екипа тоа време, Графичар. Да, Графичар, Загреб. Ово е многу одамна. Многу, 49-та година. Да, да. 49-та година. Таму играе фудбал. Он играше и за за 11 октомври Куманово, у подмладак. Подмладак. Па добро, така и Металаци имало екипа. И имаше пуно и Башкими, и Илири. Еве го Димче Рибица. Да. Ово е Димче Рибица, спортски игри. Работнички спортски игри. Да. Екипа. Кои се овие луѓе си? Тој е Трајче, Миле, Данчо, Абас, Мице, Чедо Фс, Станимир, Зрно и овој Драган му имаше дечко. Чедо Фс, така ли га вика? Да, Абас? Чедо Фс. Имаше еден Владо Фс. Може, овој Чедо Фс. А овој тренер како се викаше? Не, он е мајстор бија наш. А, мајстор, добро. Мајстор беше, слика се знам. Ево се срадовиш утакмица. Стварно, во кој кад се анализира, Димче Рибица имала добра екипа. Добра екипа, како и во Вардарски регион. Во Вардарски регион смо играле ми. И да. У финале играмо ми с Работнички. С Куманово на помоќно игралиште, 0:0 и на пенали изгубимо. Да га победимо Куманово, ќе игра смо с Работнички Скопје. С Работнички Скопје и Старејко му вика на Качунковиќа: „Мајсторе, зашто не смо играле на градски стадион да ги дадемо 10?“ вика. Он вика: „Па шта мора 10?“ вика, „Могале сте само еден да дадете, не пенали да шутирате.“ Да. Трудовак ни беше тренер. Еве, овој у Охрид кај сте биле? А, у Охрид Куманово играше. Тамо да. Спие смо тој у угостителску школу, сви деца у Охрид. Е, сега да ни кажеш, ова е слика од 60-та година, ама на кое игралиште е овој? Тоа е на помоќно игралиште, Светлина коде е. А, ту јесте, ту е, ту е. Тоа е неки момент. Па немаше тек апарати, така, бели мобилни, па да сликаш све. Кој се овдека на оваа екипа ли е, Димче Рибица? Па ту е доваѓа утакмица, овој Стево и овој Пепи Златар. А, Пепи Златар, да. Он добар играч е бил. Многу добар играч е Пепи бил. После игра за Куманово. А овој е од 49-та година слика. Тоа е исто на брата ми слика, тоа е графичар, графичар Загреб. А, ФК Загреб, 48 година. Па негова слика, тој у мој умешано, да. Прекрасна фотографија. Да, да, да. Тоа време од друго лига. Југославија имала многу добри екипи. Е, како не, од друго лигу се играле. Може тој генерација и Рора, Краснодар. Може па и 11 октомври играе со нима. Од Динамо Загреб, чувен играч Рора, може да се чуе. Како не? Еве, овие многу фотографии има. Овој покажува еден добар континуитет на Димче Ребицу у фудбал, кој траја доста години. Колку време? 10 години. Од 60 до 70. После Куманово прави екипа, улази во друго лиго. Да. Може да ни кажеш, еве, ти памтиш што е Куманово каде е било во друго лиго, добра екипа е била тај. Да. Кај доше Петаковиќ. Да. Па, како да ви кажам, кога дојде Петаковиќ, прав фудбал е бил у Куманово. Имаше доста странци и останава некои од Куманово што се играле. Да. Голем успех е бил. Прав фудбал е бил, да. Стадион пун. Ево е 58 година, Подобран. Да. Ово е у војску кад сам бија као... Ти си бија подобранец? Овдека беше лете, 40 круга имам со једрилицу, еден пут со падобрански скок. Падобрански скок. А ово е у војску слагач падобрана сам бија. Слагач, пакујмо ги падобрани на овие пилоти. Како е да се биде, еве, падобранец, кад летиш одозгора? Има ли си страх? Па, кад ви кажу, на оној, како предавање што е, како се искача од авион, двокрилац беше авион. И ја не беше на тој предавање. Кад ја рипа, бога ми, беше многу тешко, зашто не знаеше да искочи од авион. Али еве да покажеме дека Димче Рибица имала и рукомет. Да. 62 година. Да, рукомет. Где е слика на овој? Ово е офицерски дом. Кои се овие луѓе на слика, знаеш ли дека? Знам ги како не. Овој Дене, овој Станимир, ја, Миле, Чедо, Мице, овој што игра, кошаркаш. После Лутини беше како малце, Абедини исто. Да, и имаше и добри резултати. И имаше, како не, во финале со Шамнице изгубимо. Треба смо да идемо у Штип. Еве само ги покажеме колку е била добра екипа на Димче Ребицу, доказ е овој пишан документ, Општинска фудбалска лига, Димче Ребица прво место, 10 бода предност во однос на Слово. Али дале сте 90 гола. 90 гола. Уште две утакмици останава да се игра, ја ги гажа. 101 гол да даде, пошто така тој време искочи авто 101. Знаеш, да. Викам, ако дадеме 101 гол, ако дадете, ја ќе часту пчелу, слаткарницу часту. Колач. И он, да, дадева 101 гол и застане Агуш, овие други, и погледаме дали да даде. Ако дадеш, викам, нема и да идеме у слаткарницу пчелу. И 101 искочи. На крај 101. 90 гола, 23 смо примиле. Али еве, кад спомнамо во пчелу, да ни кажеш, колачица биле многу убави во пчелу. Од тој беше, тој се собира со ми. Шампита, еклери. Све, све. Па ево слика од 68 година, каде е ова? Тоа е у Табановце на едну свадбу. На едну свадбу. Кој се овдека на слика? На слика е овдека Џин, Тоте, Бранко, овој Дилиндарац, жена и ја. Ето. И две деца на Бранка, Чедо и овој друг. Чедо Простор и овој, да. Да, е, он. Е. Мали беа така он. Малец. Он беше кум, Бранко, татко му на Чедо, у Табановце. И се овдека имаше едно тефтерче. А, да, тој, јас си ги водеше евиденција. Еве га и состав на Димче Ребица, така ли? Да, да, све. Еве да га прочитаме. Гоце, Евто. Да. Васе, Вањо, Пена, Жике, Мочана, Стојче, Добре. Да. Тоа ли е таа екипа? Све, таа екипа има ги, све запишено. И резултати има и со кога смо играле. Да, водија си прецизна евиденција. Водеше ја евиденција. Ово е многу интересна работа. Еден твој другар кој живи во Канаду, пратија ти е разледницу од... Нема, не, ово е Абаши, покојни сега што е. Од каде е, од Канаду ли? Од Канаду се јавија, пошто Мите, баба, овој, Мите, Абаше, Барац и Куљ. Они четворица отидеа во Канаду, играва за македонски тим. Добро. Македонски тим. И он ми праќа мене разгледницу Абас. Абаше ми, Абаш. Он играа у Димче Ребица. Игра за Димче Ребицу, игра и за Метала, за Шамице. За Чик игра, и за Чик игра. Таму ли е или? Не, он е покојни, овој. Одамна, значи, да, добро. Сега нема две години. Знаеш га? Да, да. Драги Абаш. Добро. Сакам да те прашам, еве, пуно кумановци кои ќе те види во чаршија, викав те по надимак Монто. Кој е надимак Монто? Тој мој мајстор, мој мајстор, кад ја свако лето по три месеца не идем у школу, и у берберницу помагам таму. Помагам, сапуњам ги тие, некој, ова, Добро. И он Монсидер, Монсидер, Монсидер. Така имало е фудбалер некој Монсидер, што знам. И Монсидер, и после деца, не Монсидер, Монто, Монто. И останало Монто, нали? Останало Монто. Веќином ме све знаат као Монто. Еве го од 59-та година, некој ти напишаа, кој е овој? Тоа е Јамбрек Јоже. Он е од Хрватско, заедно беме у војско. Заедно беме у војско. Со него контактираш или не знаеш, више немаш контакт? Не, немам ништо, немам. Тој ти е био добар другар, а? Да, па и он беше слагач падобрана у Београд. Е, сега, Монто, на наши гледачи дека треба да претставиме многу интересни фотографии од богат културно-забавен живот у Куманово, ти си све сачуваја. Да. И убаво е да видим наши гледачи. Еве да почнеме. Препознатлива лубеница у Куманово тој време, Да. каде ти со твои другари едеш? Тоа е тачно сега кино Напредок, каде се наплаќа вода и ѓубре, ту е. Добро. Ту е. Кој е во на слика дека? Ту е Аце Штука и овој Стео. Да. Лубеница Блага. Блага лубеница, со у чарши, да, што се вика чарши. Еве ова е друга фотографија пред Кристал. Колку е био убав Кристал, еве, гледа се прие. Да. Тој другари смо биле, 11 другари смо биле. Кои се овдека на слику, може да кажеш? Па овдека Џине, Тоте, Мата, Златко, овој, Рацо, ја, Чедо Фс и Чедо Которец исто. Смо Не ми кажа колку време работел у Димчеревица? Ја колку? 17 години работав у Димчеревицу, после отиде у Текстил Промет 17, тој со 34. Едну годину плати и отиде у пензија 35, 55. 35, 5. 27 години сум ја у пензија. Кажи ми, а што си работел у Текстил Промет? У Текстил Промет ја беше како сервисер за монтирам спални регали од пакети. По села, по овие наши села, да, сви сум бил. И Отле, и Матејчи, Миратовци. Фотографија, Нова година, 73 година. Тоа е офицерски дом, офицерски другари. Кои се овдека на слика? Па ту е Џин, Мата, Рацо, Тоте, со жене, веќина со жене. Од овие другари сега има ли живи? Па Тоте е жив. Тоте е жив, ја, Чедо Которац и Дене. Четворица. Контактирате ли, ако видувате ли се? Па видуваме се, како не. Кај има време, да. Ова е слика од 62 година, ти ќе ни кажеш куде е? Ова е, па, у Кристал, у Кристал. Мато, ја, овој Табак Шура што го викав, и Тоте. У Кристал ишло ли се многу? Многу смо ишле, ми смо имале тачно еден настал, тој од леву страну, за вас се за нас посебно. Седе. И тој близо беше музика. Музика, близо беше музика. Пред Кристал е во 64 година. Да, не, Тутунска банка. Тутунска банка, туј се редеше. Ловац, не Ловац. Не, не, овамо, овамо. Кој се викаше овој, добро. Па, Мостар кафана. Мостар. Туј имаше две Словени. Кои се овдека на слика? Тај Жижи што се ја, Џин, Табак, Дене, Тоте, Мата, сви по ред. Ви сте биле неразделни другари. Другари, како не, 11 другари. Од сабајле до вечер? Све, нема, све смо биле по чарши, по... Ишле ли сте по серенаде? И не смо ишле по серенаде. Не смо ишле. По серенаде не смо ишле. А во кој да го заседнете, да го запиете? Како не, до сабајле, што се вика. У Мостар, да, на кебапчики, на ова, на. Ти многу убаво памтиш период кад покрај фудбал, Куманово имало многу добар бокс у тоа време. Да. Ти си ишле на сви мечеви? На сви мечеви, од бокс е, ми се чини, од 47 година. Туј се боксирале Војко Боксер, Звонко Ушановицеви што работеше, Јашар, Јашар, и мој, да, и мој мајстор, и Габрер, Габрер мој мајстор, и он боксираше. Имаше неколку меча и он. Добри боксери имало. Куманово имало многу добри боксери. Како не имало, одувек. Нарекнава го боксерски град, Партизанка доваѓа овдека у Куманово, тоа е незапамтено. А ден боксира со Митровиќа, нерешено. Митровиќ беше репрезентативец на Југославија и освојач на златну рукавицу. Гледај го ја, тај еден меч кад беше у војско, он го освои златну рукавицу, Митровиќ. Али мојата еве традиција си продолжувам, враќамо се малку назад, дочек на Нова година, 69 година. Куде е ова? Тоа е офицерски дом исто. Офицерски дом. Цело наши сви другари ту се. Исто друштво, а? Све другари, нема, со жене, неразвојни другари. Чекало се Нова година офицерски дом ново. Офицерски дом и у Соколану се чекало. Ми не, помали сам биле, овие постари чека свого Нову годину, ова. Али од дома до нас све деѓе. Да, тога не имало, мора од дома да понесеш. Не имало ресторан, нема ништо, али ту е. Па еве, кажи, овие постари вика, каде бил дочек, тури се у таву што има. Да, бе, ту е. На грб и дочек на Нова година. Дочек на Нова година у Соколану. Занатлиска школа, 56 година, матурска глумци. Да. Е, сега да ни кажеш ти што е ова? Ово е доле у парк. У парк имаше бина и спрема смо га тој. Ја туј глумеше како Рафаело Раф Максиќ, а професор ни беше Нишлија, па он ни га спремаше овој. Да, тоа е едно чинка доваѓа како едно 40 минута. Да. Имаја си афинитет за глума, а? Па да, па и сега, ево, 12 години сум у драмско, ја. 12 години сум у драмско. Кои се овдека на сликови? Ту е Мато, ту ја, Столе Поп, Столе Поп, после овај женска, нема како го имаше, Маре и Мира, две женски. Столе Поп гимнастичар ли? Молим? Столе Поп гимнастичар. Да, он. Па и он е бија чирак. И он е чирак бија. С мене. Столар е бија, после у шано и цеви у Кујнур. У Кујнур работеше. Ево, овдека некоја седенка или пауза, ево, Димче Ребица. Димче Ребица у двор. Како доручок доваѓа, туј се сви сликаме. Има ли сте мензо ваши? Нема смо мензо, ми од дома донесе сум. Од дома донесе сум. Котлајче ги турив на... Котлајче, град туриш? Да, да, донесе ми од дома, турив ги на прозор на овој и скочиш овој, земе си га и ова. Нека ти и град скисне, бе, провие од вручина овој. Работеле сте од 6 до 2? Да. Ево, ова е оваа слика. Да ни го пишеш, ова е. Тоа е, па исто со Соколано е овој. Да, кои се овдека на слика? Овој Раде Пела, тега Столе Поп, ја и овој друг, Миле ли му имаше, тако нешто. Ево, овдека некој другар на диза, дали овој пиво, ти ќе ни кажеш. Овој у кафан у Ловац, у Ловац. На кебапчиња? На кебапчики, со нас беше и Лиман, овој стар човек, мислим, туј настал. Шофер беше он. Кои се овдека на слику? Па овој, ја, Васко, Тоте, Џин, Мато, све тој состав, другари. Иста екипа, а? Па да, бе. Што се највише у Ловац покрај пиење, кебапи, плескавице? Па кебапи, плескавице, не имало тага пиво, вино. Вино и ракија. Ракија беше слаба, 40 степена, да. Не беше добра ракија. Немаше. Те прашам сега, иако имаш 83 години, пинуваш ли по некоја ракија? Пијам. Пред ручек? 84, така ли? 84. Е, кад беше код е Владо Думца, доктора. На контрола? На контрола иду и дава ми тај докторка Караџинска четири рецепте, четири рецепте ми дава и ја да искочи и она вика: „Моме, ја што ти ги даде овие рецепти, вика, и апчеки, можеш по едну чашку ракија и да пиеш.“ Викам: „Фала, фала.“ А ти го практикуваш? Пију, али не го тражу. Не. Не, и доктор ми вика: „Пиеш ли?“ Викам: „Докторе, пију, ама не го тражу.“ Е, па добро, добро си кажа. Не го тражу, не сум зависен. Ево, ово е зимски период. Да, бе, у Ловац. Тоа е близнак, ја и Абас. Тројца. Тоа што сте практикувале после работа отидете? После работа отидемо, кад земемо и плата, имало и паре, и вишек. Како и вишек, Зимале сте вишек К15? Зимале смо и вишек и К15. Плата е била добра. Да, да. Димче Ребица била успешна фирма. Но успешна, на први смо зимале плату, пошто ми работевме со бетон. Бетон ни преведуваше плату тачно на први, тачно на први. Не е каснило, не? Не, не, никако. Едни... Еве нова фотографија. Ово е на студено воду. На студено, ја, близнак и брат ми Киро. Тројца, на студено воду. И студена вода била убава. Е, како ние иште смо ми на 2 мај. На 2 мај смо иште студено воду. Тоа е било и музика, и једење, и се. Све, једење, пиење. Имаше и чешма, и сака има чешма, ладна вода. Да. Ово е 56 година приредба у Долни парк. Е, да, исто овој матурско кога славимо, све тој. Цела занатлиска школа, на. Цела занатлиска школа, као прослава. Прослава. Еве, с хармонику, кој е бија тој? С хармонику, едно ромче дете свиреше он. Учеше исто занатлиску школа и тоа. Так беше матурско. Прослава на матурско. Кој ти беше класен у занатлиско? У занатлиско ни беше Ацо му имаше. Ацо Поп го викавме. Аха. Е, ова е убава слика у центар на Куманово. Да, ја и Тоте кога смо таму. Да, у капути строго така се. Да, у капути, бечари. Да. Тој пред реклама, реклама. Кажи ми, како е било на корзо така сте скочале, како е било корзо? На корзо, да ви кажу, доваѓа од основно школу изгорено, па скроз доваѓа до Кристал, тај редица. А ми, како беќари, имаше полициску мензу, бифе. И отидемо тамо, пиемо пиво, а овие девојке се шета, а ми преко прозор ги гледамо, не искачамо. После ќе се најдемо. И пиемо пиво у тој полициску мензу, ресторанче, и гледамо, и спиемо, и скочимо. Куде си? Па секо дома иде, а ми од... Ти памтиш што е каде било изгорена школа, каде изгорела? Како не, па тачно, ја беше чирак друго година, пошто близу седу, и видеше се пламено, осветлено, цело Куманово осветлено. И отидемо ми да помагамо, и тие документација, тефтери, овој, све, носесмо ги одма карши куде е овога судику, Трипко Берберин, татко му. Да. Туј ги носесмо да не изгори ова. Едно четири-пет дена е горело, и од Штип доваѓаше пожарна, и од Скопје, и ова. Еве нова фотографија, ево ќе ни кажеш ти куде е. Ова е у Димче Рибицон. После доручок, после доручок. Сликамо се сви. Сви се сликамо. Тоа е кој една фамилија смо биле. Кој една фамилија. Да. Ова е многу интересна фотографија, ти ќе ни кажеш у кој дел на град е ова. Ова е тачно чарши на плоштад. Ево го, туј се види до уред одма. Ова е која стевена слика? Ова е Аце Штука, ја и овој Пуре. Такој му, не знам како му викаш. Еве, Монто, ова е веројатно од Димче Рибицо. Не, ова е у Кристал. У Кристал, добро. У Кристал. Ево га овој Тоте, ја, ова е бугарка, моја пријателка и Злата. У Кристал. Твоја пријателка? Да, од Ќустендил. Девојка ли ти е била? Па не, али пословна. Па, добро. Трговија, да, односу тамо робу, она ми продаде, ова, да. Како се викала бугарка, памтиш? Виолета, како не го знам, и дома сам ишол и се. И она е доваѓала у Куманово, ова е у Куманово, у Кристал. Беќарска работа. Да. Не е за штампа. Не е за штампа, да. Али убаво се знае. И тоа е составен дел на живот, еве, ова е весела дружина. Ова е на свадба. Матака се жени. Да. Кој се дека на слика? Па туј Андреја, овој Буце, Зоран, Џин, Мата, Тоте, ја, Чедо Фас, Чедо Которац. Чекај, Зоран Буце што Да. Е во тај Шамнице? Да, у Шамнице. Да, Зоран. Горе кој чик седеш утре. Е, куде чик седеш. Да. И овие ви е другар? Да. Тој не е баш другар, али туј да Со вас се моваја, што вика, кумановци. Сакам да те прашам да ни ги пишеш свадбе како се било тој период. Вика, по снашко се ишло пешки, низ цел град се пројде. Свер, да. И после на крајот кафан. Па. Како ли е било? Све е било, заваѓа се по овој, по град се шета невеста, девер и младожења. И музика и све, па. И само жена вика: „А, убава млада.“ Оно, свака млада е убава, и млада убава е, да, и младожења и све тоа. И после у кафан. Да, и многу се биле убави моменти. Да. За тие генерации. Ово е на споменик? На споменик, сега ќе кажам. Тоа е Тушевски Буце. Тушевски. Љубиша Тушевски. Ово е што е на син што му е Тушевски на фабрику, нели? Да, да. Тушевски, Аце, Сачие, он у Америку, покојни е, и Тушевски е покојни, и ја. Па не вика со овој. Аце, Буце и Моце. Моме, Моце. Аце, Буце и Моме. Моце. Троица. Троица беа на споменик. Споменик и бија посетено место, еве исто на споменик. Да, иста фотографија кој седе. Туј смо се сликале, туј иста состав, ја, Буце и Аце. Али, Монто, ти мора да ни ги пишеш, еве, овие музички забави, да кажам, нова, рекош е нова година, 62 година, али надвор. Ово е Нова година у само претпријатие, у Димче Ребицу. Овамо до пазар што е. Те пред увертира за туј е, туј чек. Музика овдека. После Нову годину, на 2 јануар, идевме у фабрику. Музика, једење, тоа е немогуће било. И директор ту, и сви, сви мајстори, сви славимо го Нову годину, греено ракију. Памтиш ли ти Каро армоникаш, памтиш? Како не га памтам? Легенда. Е, Они многу свиреа. И на свадби, и на веридбе, на све. Ево е 8 март, 64-та година. Па ово е исто, ово е у Официрски дом. Тамо сме, не, у Кристал е, у Кристал. Е, прекрасна работа. Да. Ово е монто у кајбојски шешир. Да, у Прохопчински тоа, на прославу 54-та година. Кој ти во шешир, кој ти га даде? Па, купи го на пазар, што вика, слнце јако, 2 август, да. 2 август и ово. Интересна фотографија. Да. Пешки смо ишле за. Еве, да не забравимо да спомнемо. Ово е твој класен, ово е школа која е? Ово е изгорена школа, ово е Во основно кај си во основна школа Спиро Козеклиев од Штип беше. Од Штип предаваше математику и класа ми беше. Многу нервозен беше. Чекај, он после не отиде во гимназијата Козеклиев? Да. Може да не, али он, ја кад Нервозен е био. Нервозен ми е, кад ја отиде у Димчеревицу, после чуј од прозори, па е у изгорена школа. Самоубиство извршио. Бре. Да, бе. Може да кажеш некој на овој слика кога памтиш се додека? Па Мира, па овој Педе, Тоте, не, Мата, сви тие наши генерации кои смо 37 година. И жени имаше пуно, Ленче. Да. Многу генерации. Како не? Па тие слики имам, не, многу не се. Али може да кажемо сега, што ти ќе ни откриеш, дали си бија навијач на Партизана голем? Не, на Звезду сам бија, ова е игра, ова е слика на брата ми, ова е у Загреб брат ми што На Партизана? На Партизана. Е, иначе Е, ова на Звезда. JNA. Да, JNA. Кој е овој состав? Ајде да видиме малку да се потсетиме на историја. Па има, позади, нели би има состав? Јовановиќ, Јаковлевиќ, Лазаревиќ. Умешала се тај слика со, умешала се тај слика со братови ми слики. Еве екипа на Партизана. Партизана. Јас сам иначе, да. Јас сам Ти си у Београд кад си бија, гледаеш утакмица, а? Ја у Београд беше 20 месеца, као слагач падобрани, пакуеше ги падобрани на овие пилоти. После 3 сат дежурен он отиду на капи, вика, друже капе, да може да иду у град да ми дадеш дозвол. Даде ми дозвол, на тренинг сам ишол на Партизана, на помоќно игралиште на Шљаку. Гледам ги. И кога памтиш од тој период на Партизан? Сви. Шошкиќа, Јусуфи, Миладиновиќ. Марко Валок играа ли е тој? Како не бе? Марко Валок е бија, како да кажу, ако заигра Марко Валок, значи Звезда можеби ќе изгуби. Да. У штампу и увек е, ако и заигра, ако му појде на Марка. Ево на Постал 61 година. Па тоа е каде Тутунску банку, Мостар кафана. Мостар кафана. Во спомени многу. Тоа е на Студено вода. Кој си бија дете 54 година? На Студено вода е тоа. На Студено вода. Кој се дека на ти? Брат ми Кире, ја, близнак и Пинц, овој у Канаду што е, 65 години у Канаду. Тоа е од наша мала, од наша мала. Чувено Карап мала. Карап мала, наша мала. Имало многу мале, Карап мала, Соколанска мала. Соколанска мала. Тај Брегалница, каде болницу. Али сви вика за свој мал дека тај мала, каде што е он се деја најболе за свакога. За тебе нормално Карап мала најболе. Карап мала, да. Море, и сложна е била Карап мала и сега со. Има го традиција Карапска мала, још. Има го, има го. Има го још. Карапска мала, знаеш зашто го вика, знаеш? Еве, кажи за гледачи, ја. Па Карапска мала за време турско, сега, за време турско, кога фати Турчина, ставја го у фурњо, каде се тура дрва. И, и пече. И затоа е Карап, значи, страшно нешто, страшна мала, Карап мала. Тој е. Не се, од плоштад до вруќу воду не се смејале овие Турци да иде. Ово е некоја село, веројатно, а? Свадба, свадба, тоа е другари што се жени со другари. Вие нека за блек музика имало ли? Има, доваѓаше, плех музика, кој Шајче. Па доведуваше ги овој Шајче, кафану на стадион. Кад игра КСК. Чекај, да те прашам сега за кафану на Шајчето, што памтиш ти? Па, Златно буренце. Златно буренце. Па туј од сабајле од 4 сати иде луѓе на чај, а преку цел ноќ. А у неделју кад има свадба, каде njega после доведе ги на стадион. Дадемо ли голо, они свири. Аха. Да, да. Ти познаваја ли си га Перо Шајко? Како не, комшија ми е бија. Каков човек е бија? Добар човек и ова. Па, највише интересантно е било изгубено јагне. Еден на едно страно, друг на друго све. Внутро у кафану, а? Да, да. Не, надвор искочи, еден таму, еден таму. И после кад пред да заврши тај изгубено, состави се па свирење. Па, значи, свадба кад се прави, ако викне овој врањско музика, овој, значи, тој комплет доваѓа као. Еве, во 62 година, ово е големо друштво дека. Да, исто ово е баш на плоштад. На плоштад. Кажи ми кои се дека прилика некои, кои ги знаеш се? Па сви другари, Мато, Златко, Рацо, Тоте, ево га Тоте кој седи доле, Мице, Чедов, Дене, Табак, ја, и још други имаше. Многу познати личности. Све е било друштво. И увек е било традиција, другари, еден на друго да биде кум, да биде старејко. Па ево, види се по овој слику. Да, види се по овој слику, видиш. Еден од едно мало, друго мало, или во чарши се снајдемо туе. Сви. Има поштовање, има другарство, има све. Тоа не е една мала, него сви мале у Куманово. Еве ги овдека тие што ги викаш, 61 година, 11 другара. Да, да, да. Ево уште пат да ги кажеме по ред, ајде. Ево го овдека Табак, па Мато, па Рацо, па ја, па Чедо Фс, па Џин, па Златко, Тоте, Трајче, Боге и Дене. 11. Ето. Тоа се твои другари. Еве, овој на плоштад, ова е убава слика, еве. Баш. Тоа тачно се види овој. Да, позади. Општина. Општинска зграда. Да. Тоа сте ви другари исто. Све исто другари, зимно време, тоа Мата, Џин, ја, Тоте, Трајче, Дене, Чедо Фс. Не смо се делиле воопшто. Е, ова е слика у Соколано. 60-та година. По кој повод е било ова? Па, пред игранко. Пред игранко, кад имало, пред да почне игранка и тој се. Кажи ни кои се бе другари. Ево, увек доваѓа како Џин, Андреја, Мато, ја, Тоте, Чедо Фс, Рацо, Трајче и овие двојца мали, не знам, некој. Опиши ни ги какви се биле игранки у Соколано. У Соколано се играле, имаше игранка и матине. Игранка почиње од 5 сат. Каде мене играв карте, каде мене играв карте дома, пошто ја испод Соколано туј седам, нема 200 метра. Да, е. 200 и играв карте и оставимо ги капути, снег до колена. Оставимо ги капути каде нас дома, каде мене дома и по палто отидемо. И улегнемо на игранку, како да смо искочиле надвор, на клозети надвор бе, и не плаќа смо улазницу. Улазницу не плаќа по палто, а оно снег до колена. Коста е бија чувар? Коста, Коста беше. Да. Коста. Да. Добро беше Коста. Викаше, али не се нервираше. Вика, после се смее или нешто. Да. Се. Таков беше бучен у викање. Еве ова слика. Па тоа е, па свадба, све на свадба смо. Цело друштво тоа. Кад се жени некој, обавезно. Така е било свадба. Да, имало е свадби и у Соколани и у други. Има, и по куќи е било. И по куќи, и по куќи. И по куќи. Свадба и. Имаше и у боксерску ракавицу. Беше овој Мето правија свадба. Не имало. Да, ова е 23 март 64-та година. Тоа е у војску кога га праќа смо Рацо. Татко му, мајка му на Тотета, Џин, Мата, ја, Златко, Рацо, праќамо га на железничку станицу. Тој кога се ишло у војску, другара на грб и пешки до станица. Да, да, да. Ово е на железничку станицу. У војску. Многу, многу емоции, многу. И како не, цел ноќ појање ово. Да. Ово е школу, завршно матурско. Матурско овај каде. Класна ни беше овај Деса. Ево, Столе Поп, брат ми, професорката, овај, Мато, Џин, не, и ја. Заврши. Пред да почнеме да го правиме овој разговор, ти ми кажа дека имаш многу убави спомени од Соколано. Да. Објект кој многу дае за град Куманово, една голема историја. Па, Соколана ни е била ко други дом, што се вика. Туј ни е било детинство, што вика стари луѓе, пупак и сеше се. Туј е било. Кошарка кад имало, кад имало игранка кад и држава. Се у Соколана. Добри гимнастичари. Се. Ја, гледале смо тоа. Знаеш ли дека Мартин, овај, Маријане, бев го давале еден пат Бегалка, Ленче Кумановче, у Соколано, претставу. А наш професор беше Темељко. Комшија ми беше Темељко, главну улогу играше он. Главну улогу играше он и Ленче, негова со партнерка. И како двојца глумив, у улогу глуми муж и жена, зима го он, бегалку го, бегал. Да. И после склопива брак они. Склопива брак. Еве, ти исто ми кажа дека си многу среќен и си узбуден кад дозна и чу дека тај Соколана ќе се реновира, ќе се врати у стар сјај. Да, да. Па беше на овој промоција, ја. Да. И чу дека ќе се реновира, ќе се направи. Ти кажа и суза ти дојде од радост. Да. Ќе се реновира, ќе се, и би требало и ќе биде. Обеќава Максим Димитриевски дека ќе се реновира, ќе се направи. И ќе биде повише посетена, да се види што и како. Сега е малце запоставена, нели? Али видно беше узбуден, сам кажуваше, од узбуѓење не си спаја цел ноќ, од радост дека И како не, па тоа нов дом тоа. Тоест, и многу кумановци викаш га кажуе. Да. Па и да дојде некој човек од страно, родбина или било се, ќе го одведеш у Соколано. Ќе му кажеш дека си туј проведе детинство, дека објекат од постои, што е и како е. Има куде да го одведеш. Ово да ни кажеш, Монто, куде е овој ѕче, куде гимназија да не е овој? Овој куде изгорено школа, они игра фудбал, кога ми ги гледамо, тоа е зимно време. Немаше снег, немаше ништо, и ми ги гледамо тој што игра фудбал. Да, не, баш на ѕче. Тој доаѓа од куде е пионерски дом. Ти имаш голему пасија или голему љубов према голуби. Имаш пуно врсти на голуби, така ли? Имам, имам. Не ти е тешко сега од овие години да се занимаваш со тоа? Па како дете сам чувае. Како дете сам чувае, али пошто сега, што се вика, овој вирус, ово нема што да се занимава, па голуби. Од другар ми тај Чедо Котро што вика, он ми донесе. Донесе му едну кутија, ја му викам: „Чедо, што, торта ли е овој, што е?“ „Не бе, не бе, четири комада голуби.“ И веќино сам. Тешко ли се чува голуби сега во денешно време? Не е тешко ако имаш замену. Сак најдеја замену и онда ваѓа сабајле и попладне. Значи, ја немам толку обавезно, али туј сам, туј сам, куде мене доваѓа обавезно. Пошто нема услови да чува дома, него куде мене доваѓа. Али и ти веќино све бели голуби. И ден денеска, еве, идеш по рибе, тој ти е исто. Идов по рибе, како и вчера беше по рибе. У кој дел најше иде по рибе? Па свегде, Пелинце ми е омилено. И сега како е, има ли риба или слабо? Има, има доле у Пчињу, у Пчињу, Студено баро. И вчера бемо по рибе. И у Пчињу идемо и, овој, знае ги тие места, некој вир имало. Ај ќе идемо тој вир, а многу е мутна вода. И сек е многу мутна вода. Ај ќе идемо, има еден вир, ово, оно. И доваѓаме ми, што ќе гледаме, оние стари телевизори што се, стари, два комада стари телевизори. Викам: „Брат, Томе, што е, бе?“ „Нема“, вика, „изнеле ги“, вика, туја. На коши, поред двор му тече овај, да, Пчиња. И они си седим на телевизор. Значи, може да га гледаш телевизор, ама може и да седиш на него. Па многу не треба ни да га гледаш. Али у денешно време вие идете, многу сте активни, гледате, следите ги боксери. Да. Некако бокс остана и ден денеска во срце. Не, добро, ради овој вирус, и чија Ергин тренира, редовно тренира овдека у техничка школа. И добри боксери има, двојица има репрезентативци на Македонија, овој, Филип Ќебап што го вика, и овој друг шиптарче едно, има добри боксери. А овие Куманово во 84-то још не се почнале ради спортска сала да се реновира. Да. А има добри боксерчиња. Има добри. Млади деца. Не ти е тешко да идеш сваки ден на тренинг? Не, тоа ти е задоволство? Не, воопшто не. Не ми, тоа ми е задоволство. Гледам дека доста си физички активен, у тек на ден многу препешачиш. Колку? Во 8 километра обавезно. Јас еду доле куде кошеви трговски, да дојде овдека до Соколано, од Соколано иду чарши нешто, после иду на стадион, спортска сала куде што е Тони, и фудбал е добар. Тој Тони има 150 деца. Фудбал. Гледаш ги утакмици? Гледам ги утакмици обавезно. Туј е Ристиќ, Ристиќ е туј е. Да. Џајо, Кољка, има. Добри деца има. Ја напишавам во тој тефтерче, после 2 години у Македонско лига. И Тони вика: „Добро, бе, ајде.“ Викам: „Обавезно ќе се врати.“ Што ти е најголема желја, еве, 84 години имаш, од Куманово да ти се оствари, а пак сакаш да се деси у најскоро време од град наш? Па, околу спорт, право да ти кажам, тие две деца што се у Куманово, они еден 15 години има, браќа се Мамутовски, 15 години, еден има 12 години. Толку се таленти, толку се таленти и Мухамед Алија на мене вика: „Монто, чекај док не се врати, вика, од Олимпијада, вика, па так, не си, сака да каже, не си стар, нема да умреш, него да се врати.“ Многу да. Они беа у Задар на припрему 10 дена. Беа у Ниш, беа у Лозницу тие две. И овие Босанци, Хрвати, Срби, викале: „Чувајте овие двојца, вика, ово е злато, вика, за Македонија, за Куманово.“ Толку се талентирани деца. Да. Да. Еве ти у денешно време И на помоќно игралиште. Ево, таа ми е желјата, се на помоќно игралиште, куде е, бар четири да има овој, осветлење. Деца би тренирале до 10 сат навечер. Ќе има светлост. А оно што 6:30, овој, стамни се, и родители га земе, води га дома. А да има осветлење, ќе седи до 10 сат. 150 деца има. Тој се толку талентирани, толку добри. Од 7 години до 17. 7 години дете, само. За крај те прашам, активен си многу во Здружение на пензионери. Да. И ден денеска идеш на представе, на. Да. Како функционира таму? Дружите ли се? То, ради овој вирус, иначе треба смо да идемо у Кочане на аматерски фестивал. Добро. Али одложимо го ради овој вирус, не отидемо, не отидемо. Иначе јас сум 12 години таму. Сви што се представи, Шути Рогати, и Печалбари, и Кафанче Карачистанче, у тие пет драми учествувам. Мото, фала ти, при крај да го завршиме разговорот. Во овој прилика кога би сакаја посебно да поздравиш? Па, што да кажам. Прво, моју унуку, пошто она заврши у Марибор 4 години психологија. Сак на 9-ти иде у Италија, у Италија иде, стипендија дава Италија, у Падово, у Падово, стипендија, се тој, у студентски дом е таму смест, значи на 9-ти веќе почиња да студира таму. И окој пријатели, задоволство ми е Куманово да улегне у Македонску лигу фудбал, од боксери некој да освои некој медаљу на европско, олимпијаду, у спорт. Фала ти пуно што одвои време да бидеш гост и да се видиме за 10 години. Баш, јас сум благодарен. Сега имаш 84 години. Да. Да се видиме за 10 години, па да правиме емисија. Важи, нема проблем, ќе направиме. Фала ти пуно и се гледаме друго. Важи, па. Толку за денеска, поздрав од кафе Бар Јард и се најбоље.